Good morning, Your Honor. Case number IT-0482I, the prosecutor versus Johan Tarczulowski. Right, thank you. Mr. Tarczulowski. Mr. Tarczulowski. Mr. Tarczulowski. Usher, make sure that he's on the right channel. Before I proceed any further, I want to make sure that you are receiving interpretation in your own language. No. So that's problem number one. 8 o'clock on a Monday morning. Дали добивате превод на вашиот јазик? Дали сега го слушате преводот? Yes, but we need. Да, значи треба да провериме. Дали сега добивате превод? Сега добивате превод. Добро. Сега за сега. Да. Тоа е најважниот дел. Тоа е најважното нешто за што сакав да се погрижам. А ако во било кој момент не добивате превод, ве молам веднаш обрнете ми внимание на тоа. Ви благодарам, сега можете да седнете, сега за сега. Ве молам представување на обвинителството. Добро утро, Кенет Скот за обвинителството. Со мене утрово е господинот Вилјам Смит и нашиот референт за предметот господин Хасан Јунис. Благодарам и добро утро вам и на вашиот тим, господине Тарчуловски. Предпоставувам дека за ова почетно представување решивте или пак побаравте самите себе си да се застапувате. Со други зборови, вие одбравте да не ви помага бранител. Дали сум во право? Јас немав можност мојот адвокат да биде присутен тука. Yeah, but that's different. Да, но тоа е нешто друго. Дали побаравте од секретарот да ви обезбеди бранител? Дури и само за целите на ова почетно појавување пред судот. Прво појавување. Аз побарав стрикно да биде мојот адвокат, ако е во можност. We need to verify this, but... Ова ќе мора да го провериме, но сега за сега, дали одбравте сам да се застапувате во тек на денешното прво појавување пред судот? Сакал да се искористи моето законско право, моето изјаснување да го искористам рокот, законскиот рок од 30 дена за да се изјаснам. No, but I don't think that... Не мислам дека тоа беше прашањето кое што ви го поставив. Бев информиран дека вие сте побарале да се застапувате самите себе си денес во тек на ова прво појавување пред судот. Со други зборови, ова е ваш избор само за денешното прво појавување. Дали точна информација, вистинска информација добив или пак погрешна информација? Јас побарав да се одложи моето представување додека не дојде мојот адвокат. But we can't do. Но ние тоа не можеме да го сториме. Јас не можам да го одложам првото појавување од онаа причина која вие ја споменавте. Практиката тука е, доколку не е можно воопшто секретарот да одобри или да одобри и да именува, да назначи бранител, адвокат по ваш избор, тогаш за првото појавување
друг адвокат, друг бранител се именува, кој што ќе ви служи за целите на првото појавување и потоа тој или таа ќе исчезне од сцената. Значи, вие сега ни создадовте мала тешкотија утрово, бидејќи мене ми треба директен одговор од вас. Нема смисла, не нужно да се чека за првото појавување, додека да си дојде вашиот собствен адвокат, оној кој што вие сте го одбрале, и додека тој да биде одобрен од трибуналот, бидејќи може да се случи тој да не биде одобрен. И не велам дека нема да биде, но не знам дали е, не знам кој е тој и немам ништо јас со неговото евентуално именување. Освен тоа, има две опции. Или ќе продолжиме денес со вас, кој што самиот себе ќе се застапува, ако е тоа ваш избор, или пак јас тука ќе го прекинам сутењето и ќе имам прво појавување утре или задутре, и секретарот ќе именува за вас друг адвокат, не адвокатот кој што вие го сакате, од Македонија или од каде било, туку адвокат кој што ќе биде ваш бранител по службена должност и кој што ќе се појави, кој што ќе ве застапува само во време трајањето, само за целите на првото појавување. Значи, овие се двете алтернативи и треба да ми кажете која вие ја предпочитате. Ако било која од нив ја предпочитате, затоа што ако продолжите да молчите, тогаш јас самиот ќе донесам одлука. Во ред. Ви благодарам. И можам исто така да ве уверам, господине Тарчуловски, дека бидејќи е таков случајот, јас ќе се погрижам сите ваши законски права кои што произлегуваат од статутот, исто така од нашите правила, особено во поглед на денешното прво појавување, да бидат строго почитувани и уважени. Јас тоа самиот ќе го направам, за тоа самиот ќе се погрижам. Пред да продолжиме, исто така сум информиран всушност дека вие подпишавте писмо или изјава, декларација која што ја предадовте на органите на овој трибунал, на секретарот, во која што велите дека вие сте решиле веќе самите да се застапувате на ова прво појавување. Дали е тоа точно? Okay. He said that I heard him. Тој рече да, го слушнав. Пред да ве замолам да седнете, господине Тарчуловски, има едно важно право кое го уживате, не само денеска, туку и во текот на целата постапка која што ќе следи, се до затворањето на, се до крајот на судењето и било која друга постапка која може да следи по тоа, а тоа право е фундаментално право за праведната постапка и праведното судење, а тоа е вашето право да молчите, правото да не се обвините себе си, правото да не бидете принудени да одговорите на било кое прашање. Исто така ќе мора да ви укажам дека доколку не решите да молчите, доколку не се определите за таа можност, се што ќе кажете ќе влезе во досието и може да представува доказ како таков. Дали ме разбирате? Да, може да седнете. Ке започнам со тоа што ќе ви дадам резиме на обвинението. Јас сметам дека ова е особено важно, особено во овие случаи кога обвинетиот решава да не го изслуша обвинението за членовите, а и публиката, гледам многу мал број во публика, но општо јавноста да може да го следи, да ја следи постапката од дома или од некое друго место, за тие да може да знаат точно
на што се однесува предметот. А ова исто така и неопходно според мене, бидејќи овој трибунал е задолжен исто така и да се грижи за интересите на жртвите. Денешната постапка, поради ограничувањата кои што ги имаме, се преведува на македонски, тоа е јазикот на обвинетиот, но исто така се преведува и на албански, покрај се разбира англискиот и францускиот јазик, исто така и на албански, бидејќи според проценка моја, значи јас сум судија во предкривичната постапка за ова прво појавување, мислам дека тоа е јазикот на жртвите. Вие, господине Тарчуловски, заедно со друг обвинет, Љубе Бошковски, вие сте вклучени во обвинението по предметот број IT-0482, кој што беше подпишан на 26 декември 2004 година. 22, се извинувам. Ова обвинение е потврдено од мојот колега, екселенцијата Патрик Урбинсон, на 9 март годинава. И тоа беше објавено со одлука на истиот судија на 15 март годинава. Информиран сум дека пристигнавте во трибуналот предходната седмица, точно да кажам на 16 март. Согласно обвинението, господин Тарчуловски е роден на 17 ноември 1974 во Скопје, во Република Македонија, во рамките на Социјалистичка Федеративна Република Југославија. Во 2001 година, според обвинението, вие бевте полицаец кој што работеше како инспектор за придружба во службата за обезбедување на председателот. Вашите работни задачи спаѓа и лично обезбедување на председателот на поранишната Југословенска Република Македонија. Обвинителот исто така наведува дека вие сте биле член на внатрешната македонска револуционерна организација Демократска партија за македонско национално единство. Обвинението наведува дека постоела состојба на оружен конфликт во сите временски периоди релевантни за обвинението на територијата на поранешната Југословенска Република Македонија. И во ова смисла би сакал да му обрнам на обвинението внимание дека иако ова е искажано во нагласано во еден дел од обвинението, истовремено во ист здив вие наведувате дека конфликтот завршил со Охридскиот мировен договор на 13 август. Но како и да е, јас ќе го земам онака како што е напишано тука. Согласно обвинението, вие сте обвинети за лична кривична одговорност, согласно ставот 1 од членот 7 од статутот на трибуналот. Ќе се обидам можна накусо да ви објаснам како обвинението ви припишува лична кривична одговорност, со други зборови во која форма. Обвинението наведува дека вие сте сториле, наредиле, планирале и покренале кривични дела кои што се наведени во обвинението. На тоа ќе се навратам накусо.
Обвинението искажува дека вие сте помогнале и поддржале дополнително кривичните дела наведени во обвинението со користење на зборот сториле. Обвинението не тврди дека вие физички сте сториле било кое од кривичните дела кое што се за кои сте обвинети, туку сторено во обвинението се користи во смисла учество во заеднички злосторнички потфат. Што значи овој заеднички злосторнички потфат во смисла на обвинението? Обвинението наведува дека вие сте биле член, како што само што реков, на заеднички криминален потфат, кој што се случил не пред петок, 10 август 2001 година, и продолжил се до неделата 12 август, вклучително и неделата 12 август 2001 година. Согласно обвинението, објект на цел на овој заеднички злосторнички потфат бил незаконит напад врз цивили и цивилни објекти кои што на никој начин не биле оправдани од воена необходност, а нападот се случил врз селото Љуботен, кое што е главно етничко албанско село, оддалечено околу 12 км од Скопје, а тоа е главниот град на поранешната Југословенска република Македонија. Вие во основа сте обвинети за 3.3 дела прекршување на законите или обичаите на војувањето, според членот 3 од статутот, кој за возврат е почива врз Женевската конвенција. Првото е убиство, третото е, вториот е безобзирно уништување на градови и села и третото е сурово постапување. Јас овие точки ќе ги разгледам една по една. Во точка 1 вие сте обвинети за убиство. Согласно обвинението, во текот на нападот на Љуботен, што се случи во недела 12 август 2001 година, членовите на полициската единица која била под ваша команда прво влегле во дворот на Рами Јусуфи, во куќата на Рами Јусуфи, и го убиле како резултат, пукале во него, заради што тој починал неколку часа подоцна. Потоа, вие и членовите на полициската единица стигнале во кај две куќи каде што невооружени лица, мајже, жени и деца, се засолниле од нападот на полицијата и армијата. Полицијата им наредила на луѓето да излезат од подрумот и присилила 13 мина од нив да легнат на земја, каде што тие сите биле тепани постојано и сурово. Одреден Сулеман Байрами се обидел да избегне, да избега, и потоа тој бил застрелан и бил убиен. Уште едно лице, уште еден човек, Катула Чаили, умрел следниот ден како резултат од тие тепања и понатамошни тепања што ги добил додека тој и другите мажи биле пренесувани од Љуботен кон Мир, кон полициската станица Мирковци. Обвинението понатаму наведува дека по овие два инциденти полицијата им наредила на 10 мината од преостанати мажи да одат кон соседното македонско члено село Љубанци. Останатите два, преостанатите двајца, обајцата постари, ним им било наредено да ја напуштат областа од страна на полицијата и во моментот кога тие се оддалечувале, полицијата пукала кон нив и го убила Мухарем Рамадани, 65 годишен етнички албанец. Обвинението понатаму наведува дека подоцна во текот на денот вие, господине Тарчуловски, и членовите на полициската единица под ваша команда сте се префрлиле во една куќа каде што 5 невооружени мажи биле засолнети. Откако сте го повикале собственикот на куќата, полициската единица отворила оген врз куќата и ја запалила користејќи бензин. Откако мажите кои што биле внатре во куќата се обиделе да избегаат,
полициската единица пукала кон нив, присилувајќи ги да избегаат кон племната што се наоѓала позади куќата. Тројца етнички албанци во оваа прилика, имено Джелал Байрами, Байрам Јашари и Кадри Јашари, биле застрелани и убиени. Тоа е оно што се однесува во за првата точка. Втората точка од обвинението, обвинението ве обвинува за безобзирно уништување на градови, градчиња и села. Повторно прекршување на член 3 од нашиот статут. Согласно обвинението, во текот на нападите на населото Љуботен во недела 12 август 2001 година, Јохан Тарчуловски и членовите на полициската единица под негова команда минале низ Љуботен и намерно запалиле најмалку 14 куќи. Освен тоа, освен палењето куќи, полицијата исто така оштетила куќи со користење на рачни бомби и пешадиско и мало оружје. Како резултат на овие дела, 14 куќи биле сериозно оштетени или уништени. И ова е фактичката заднина за точката 2, што се однесува на безобзирно оништување на градови, градчиња и села. Точка 3, сте обвинети за сурово однесување, сурово постапување како прекршување на член 3 на статутот на овој трибунал. Обвинението наведува дека помеѓу 12 август и 21 август 2001 година во текот и после копнените напади на Љуботен, вие и членови на вашата полициска единица сте притвориле преку 100 етнички албанци, машки жители на селото, на различни локации и намерно сте нанеле сериозна тешка болка и патење врз нив преку тепање, понижување, шиканирање и психолошко малтретирање. Овие жители биле третирани сурово, како во рамките на селото Љуботен, и обвинението исто така конкретно наведува два полициски пункта во близина на селото, исто така и надвор од селото, имено во 5 полициски станици во Чаир, во општината Чаир и во градот Скопје, како и во Скопскиот суд и во болницата. Обвинението наведува дека суровото однесување се случило пред се надвор од селото, каде што група од 13 жители биле тепани во куќата на Адема Метовски и надвор од Љуботен, каде што понатамошна група од 90 машки жители биле задржани на полициски пункт неколку километри одалечени со неколку километри од селото. Барем половина од овие луѓе биле физички и психологички или и психолошки малтретирани. По овие почетни тепања двете групи биле префрлени во различни полициски станици и потоа во одредени случаи во Скопскиот суд 2 и во Скопската градска болница. Обвинението наведува дека задржувањето и тепањето на овие уапсени мажи било организирано систематски и настојчиво. Најголемиот број од задржаните биле постојано тепани на неколку различни локации. Например, и ова секогаш е оно што кажуваме во согласност со обвинението, помеѓу 12 и 15 август 2001 година, обвинителството наведува дека барем 7 лица се тепани на 5 различни локации, најмалку 25 мажи биле тепани на 4 различни локации, најмалку 44 мажи биле тепани на 3 различни локации, и најмалку 12 мажи биле тепани на 2 локации и дека најмалку 2 мажи биле тепани на 1 локација.
ова е заднината на оно што се наведува во обвинението. Председателот на судот господин Теодор Марон со наредба од 16 март 2001 година подпишал, го назначи овој случај во кој што јас сум судечки судија, последователно ден после, односно на 17 март како председавачки суд, јас се назначив самиот како пред судечки судија со целта на денешното почетно појавување. Сега ќе продолжам со процедурални точки за ова почетно појавување, што имам задача да го направам согласно правилото 62 од деловникот на овој суд, на овој трибунал. Откако ќе го сторам тоа, ќе продолжам да ве прашам дали сакате да се изјасните денес или сакате да го одложите тоа, да ја одложите вашата одлука за подоцна. Господине Тарчуловски, дали ве молам да станете? Имам обврска и задолжение да со вас да и пред се да ги покренам прашањата поврзани со правното застапување. Знам дека ова беше, за ова накратко споменавме во почетните фази на денешното почетно појавување и исто така слушнав дека изјавивте дека вие веќе имате на ум конкретен адвокат што би сакале да ве застапува во текот на постапката што ќе следи. И сметам дека вие сте дале представа, сте го известиле секретаријатот на судот во врска со тоа. Дали е тоа точно? Би сакал да ве информирам, господине Тарчуловски, дека согласно нашиот деловник, особено правилото 45А, секогаш кога интересите на правдата тоа го изискуваат, тоа го барат, застапувањето ќе биде назначено на осумничените или обвинитените кои што немаат средства да ги исплатат, да платат за таков совет. Такво назначување ќе се третира во согласност со процедурата воспоставена во директивата, поставена од секретарот и одобрена од постојните судии. Дополнително правило 45Ф обезбедува дека обвинетиот или осумнечениот кој што ќе се брани самиот себе си треба написмено да го извести секретаријатот на судот. Дозволите ми сега накусо да ви објаснам каква е состојбата. Имате право да се застапувате себе си, имате право да се браните себе си, и никој не може тоа право да ви го доведе под прашање или да ви го укине. Освен денеска, кога решивте да се браните себе си, тоа право ќе биде почитувано. Исто така имате право да ви помага бранител по ваш избор. Но ова право не е апсолутно право. Тоа е квалификувано право, односно релативно право. Тоа е квалификувано во смисла на правилата на овој трибунал, кои што воспоставуваат определени критериуми кои што мора да бидат следени и задоволени пред бранител по ваш собствен избор да може да биде назначен и одобрен од страна на секретаријатот на овој трибунал. Тоа не е нешто за што судскиот совет одлучува, туку тоа паѓа под дискрецијата на секретаријатот. Има определени барања. Адвокатот кој што вие ќе го посочите мора да ги исполни. Доколку овие барања не се исполнети, тогаш секретарот може да ви го отфрли вашето право да бидете застапувани од тој конкретен адвокат. Тоа е нешто што
сум сигурен, значи директно ќе се занимавате вие и вашиот одбран адвокат. Кој ќе плати за бранителот кој што е именуван за вас? Во крајна линија зависи од вашата желба. Ние имаме систем за правна помош кој што функционира на овој трибунал, но системот на правна помош зависи од вашите средства, од вашите можности и повторно секретаријатот е оној кој ќе ќе донесе необходната одлука пред необходното размислување пред да се донесе одлуката. Дали разбравте она што го кажав? Да. И повторно сакам за на записник да потврдам дека денеска вие сте без бранител бидејќи вие така одбравте по она што претходно ви го објаснив. Сега, господине Тарчуловски, ќе ви поставам неколку прашања. Можете ли да ми го кажете вашето целосно име за на записник? Тарчуловски. Јас сега ќе ви поставам прашање. Доколку предпочитате да не го одговорите, се разбира, слободни сте да не го одговорите, бидејќи може подоцна да ја биде релевантно, особено ако имате прекар. Имате ли прекар по кој ве споменуваат, по кој сте познати? He said no. Тој рече не. Yes, okay. Преведувачите ми велат дека она што го кажуваат, бидејќи она што вие го зборувате мене ми го преведуваат на англиски, преведувачите не слушаат што кажувате вие. Значи ако може да зборувате малку погласно, тоа ќе биде корисно. Можете ли да ми го кажете вашиот датум на раѓање? 19 ноември 1974. Да. И каде сте родени, вашето место на раѓање? What is your... Која е вашата националност? And, сега да преминеме на затворена сесија, бидејќи сега сакам да го прашам сведокот која е неговата домашна адреса, а мислам дека тоа не е необходно да го знае по широката јавност. Сега сме на отворена седница. Дали членовите на вашето семејство, дали вашето семејство е информирано за вашиот трансфер тука во Хаг и за тоа дека сте во притвор тука во Шевенинген, во единицата за притвор на Обединетите нации? Дали би сакале да информирам некој член на вашето семејство кој што може би не е запознаен со вашата состојба? Дали вашата амбасада тука во Хаг е известена за вашето пренесување? И дали сте биле во, дали таа била во контакт со вас? Јас се. Во ред. Дали би сакале
да известам или да контактирам представници на вашата амбасада тука во ваше име. Ве молам седнете, господине Тарчуловски. Како што се обидов да ви објаснам предходно, вие уживате одреден број права, кои отпочнуваат од самиот момент кога дојдовте во надлежност на овој трибунал. Овие права се содржани во нашиот статут. И тие се исто така одразени на неколку места во нашиот деловник. И јас ке ја замолам господјата секретар да ви ги прочита членовите 20 и 21 од нашиот статут, бидејќи тие ги отелотворуваат севкупните права кои што се изложени во самиот статут и кои што ќе регулираат постапката од сега па натаму. Би сакал да се погрижам дека сте целосно запознаени со овие права и тоа е причината зошто ја молам господјата секретар да ги прочита. Господјо, дали ќе бидете љубезни бавно да ги прочитате членовите 20 и 21 од нашиот статут. Членот 20. Почеток и водење на судската постапка. 1. Судските совети мораат да се погрижат судењето да биде правично и експедитивно и постапката да се води во согласност со правилата за постапката и доказите, со целосно почитување на правата на обвинетиот и со должна грижа за заштита на жртвите и сведоците. 2. Лицето против кое е потврдено обвинението мора на основа на судски налог или налог за апсење на меѓународниот суд да биде прифатено, притворено, веднаш да биде известено за обвиненијата и да биде пренесена во меѓународниот суд. 3. Судскиот совет ќе го прочита обвинението, ќе се увери дека се почитуваат правата на обвинетиот, ќе потврди дека обвинетиот го разбира обвинението и ќе го упати, ќе го инструира обвинетиот да се изјасни за вината. Судскиот совет потоа ќе го одреди датумот за почеток на судењето. Седницата ќе биде јавна, освен кога судскиот совет ќе одлучи седницата да се затвори за јавност во согласност со правилата за постапката и доказите. Член 21. Права на обвинетиот. Сите лица се рамноправни пред меѓународниот трибунал. 2. При одлучувањето по обвиненијата против него, обвинетиот има право на правично и јавно судење под условите предвидени со членот 22 од статутот. 3. Обвинетиот се смета за невин, се додека не му се докаже вината во согласност со одредбите на овој статут. 4. При решавање по сите обвиненија на основа на овој статут, на обвинетиот ќе му бидат дозволени следните минимални гаранции, да биде правовремено и детално известен на јазикот кој што го разбира за природата на обвиненијата против него. Б. Да има соодветно време и услови за подготовка на својата одбрана и да комуницира со правен застапник по собствен избор. Ц. Да му се суди без непотребно одлагање. Д. Да му се суди во негово присуство и да се брани лично или по пат на правен застапник по собствен избор. Да биде информиран дека ако нема правен застапник, да му се додели застапник во секој случај кога тоа го бараат интересите на правдата, а без платјање од негова страна во било кој тако од тие случаи, доколку нема доволни средства за тоа да плати. Е, да испита или во негово име да се испитаат сведоците против, кои сведочат против него и сведоците на одбраната да се доведат и да се испитаат под негово, во негово име под исти услови како и сведоците кои што него го обвинуваат, да има бесплатна помош на преведувач,
Ако не го разбира или не го зборува јазикот кој што се користи во Меѓународниот суд, г, да не биде принуден да сведочи против себе си, ниту да ја признае вината. Ви благодарам, господја секретар. Сега доаѓаме може би до основниот дел на оваа постапка. Пред се, господине Тарчуловски, дали добивте, ја слушнавте господјата секретар која што ги прочита членовите 20 и 21, кои што ги изложуваат правата кои што вие ги имате. Дали ја разбравте важноста на овие права? Дали има некој конкретен дел од овие два члена кои би сакале да ви го објаснам? Јас обично ова не го правам кога има присутен адвокат. Меѓутоа, дали вие имате самите правно образование, правни познавања? Дали има нешто што би сакале јас да ви објаснам? Но сакам да се уверам дека ја разбравте важноста на овие права и важноста кој што самиот овој статут им ја придава на овие права. Ред? Дали ви беше даден примерок од обвинението? Дали тој ви беше доставен на вашиот јазик? Did you read it? Дали го прочитавте? Did you understand? Дали ја разбравте неговата содржина и тоа за што ве обвинува, за кои кривични дела ве обвинува? Do you require? Дали барате од мене да објаснам било кој дел од тоа обвинение? Right. Во ред. Господине Тарчуловски, нашите правила ви даваат право ова обвинение да биде прочитано и јавно. Целосно да биде прочитано, но можете исто така и да се откажете од тоа право. И многу пати ова право на вистина и не е искорисено, но тоа зависи од вас. Ако сакате ние да го прочитаме целосно обвинението, тогаш тоа ќе го сториме, но ако се откажете од тоа право, тогаш кусото резиме кое што го дадов на почетокот ќе биде доволно. Дали сте го направиле свој избор? Со други зборови, се откажувате од правото целосно да се исчита обвинението. На секоја од трите точки кои што се наведени против вас во обвинението и кои што предходно ги споменав. Има три можности. Можете да одлучите денеска да се изјасните. Простете, ваша екселенција, сам не сакав да прекинувам, но не знаев колку брку можеме да дојдеме до разговорите за пояснување, само за да пояснам, за да нема забуна во врска со точката 3, сурово постапување. Објаснато е во ставот 42 од обвинението ваша висост, дека тука само господинот Тарчуловски самиот е обвинет за делата во ставовите 32 и 33 од обвинението. Значи, господинот Тарчуловски кажал дека го прочитал обвинението на собствениот јазик. Сакав само да биде јасно, особено за целите на изјаснувањето, дека во точката 3 тој е конкретно обвинет со оние наводи во ставовите 31 и 32. Да, значи во куќата на Адем Аметовски и во куќата на Браца. Да, значи... Благодарам. Има три можности. Можноста број 1
е денеска да се изјасните за вината. Можноста број 2 е да решите денеска да не се изјасните за својата вина и вашето право да се изјасните за својата вина го резервирате за подоцна, а можноста број 3 е потполно да молчите денес, а и подоцна. Доколку одберете да не се изјасните денес, нашите правила пропишуваат дека има временски рок од 30 дена во кој рок вие можете да се изјасните за вашата вина. Доколку не се изјасните за својата вина во рамки на овие 30 дена, тогаш судскиот совет или пред кривичниот судија во ваше име ќе се изјасни за вината, а тоа ќе биде изјаснување не е виновен. Доколку останете да молчите, сега или подоцна, повторно пред кривичниот судија во ваше име ќе се изјасни дека не сте виновен. Дали сте размислиле за тоа што би сакале да сторите денеска? Дали сте подготвени денеска да се изјасните за вината или би сакале вашата одлука да ја одложите? Одложам мојата одлука за 30 дена. Во ред. За записник, секретаре, ве молам забележете дека обвинетиот изјави дека ќе се изјасни за својата вина во рокот 30 дена. Како што е дозволено согласно правилото 62А од правилата за докази и постапка. Значи, ставот е дека во рокот овие 30 дена или кон на истекот од овие 30 дена ќе има продолжение на денешното почетно појавување и вие тогаш ќе се изјасните за вашата вина. Можете да се изјасните како виновен или можете да се изјасните како невин или пак можете да одлучите да молчите, но ќе има продолжение на денешното почетно појавување некаде на истекот на 30-дневниот период и се разбира ќе бидете информирани и ако до тогаш имате адвокат кој што ќе биде назначен за вас бранител, тој исто така ќе биде известен. Можете да седнете, господине Тарчуловски. Има уште неколку нешта кои треба да ви ги посочам. Имаме посебно правило, правилото 63, кое пропишува дека било кое распрашување од страна на обвинението, ваше распрашување по првото појавување нема да може да се одвива без присуство на бранител, освен доколку обвинетиот доброволно и изрично се согласил да се продолжи без присуство на бранител. Доколку обвинетиот подоцна изрази желба да има бранител, правен застапник, ќе продолжи распитот и тој може да продолжи само кога е присутен правниот застапник на обвинетиот. Понатаму, согласно истото правило, став Б, распитот може да содржи и откажување од правото на бранител, но тоа мора да биде запишано или пак снимено на видео согласно со нашите воспоставени постапки. И покрај ова, службеникот на обвинителството или пак истражителот мора на почетокот на распитот да ви укаже, да ве предупреди дека согласно правилото 42, значи именно тој мора да ве предупреди дека имате право да молчите и дека секоја изјава или било што што ќе кажете ќе биде снимено и може да биде употребено како доказ. Сега набргу по ова почетно појавување. Пред се, дали ја разбравте важноста на ова одредба од нашите правила, она што туку што ви го споменав?
Покрај ова, во смисла на правилото 62А, 65А, ќе именувам пред кривичен судија наскоро по денешното почетно појавување и ќе го задолжам него или неизе да председава со продолженото почетно појавување и исто така тој судија може да делува и како пред кривичен судија се до моментот кога ќе дојдеме до фазата на судење. Пред кривичниот судија ќе свика конференција за статусот во периодот 120 дена. Првата ќе биде од крајот на почетното појавување и последователно на секој 120 дена од предходната конференција за статусот. Сигурен сум дека пред кривичниот судија кој ќе го именувам ќе ви објасни наредниот пат кога ќе се појавите пред трибуналот што ова значи, но за записник може накусо да ви објаснам дека целта на конференцијата за статусот е двострана. Најпрво таа дава можност странките заедно со предкривичниот судија да организираат се што треба да се организира за експедитивна подготовка на судењето, а второ исто така дава можност предкривичниот судија лично да види и да се увери дека со вас добро се постапува. Исто така да слушне што имате вие да кажете, дали имате некои поплаки или некои конкретни барања и се разбира ќе бидете и вие навремено информирани за датумите на ваквите конференции за статусот. Исто така под предпоставка дека ќе се изјасните за вашата вина подоцна во тој рок од 30 дена, ќе го задолжам секретарот да следи постапката да види дали е потребно да се закаже ран датум за судењето, најрано што е можно. Освен доколку не се изјасните за виновен, во таков случај ќе има посебна постапка. Сега за сега, господине Тарчуловски, согласно наредбата која што јас ја подпишав на 17 март, вие ќе останете во притвор, во единицата за притвор во Шевнинген, но нашите правила, особено правилото 65, предвидуваат можност, односно право кое што вие го имате, да поднесете барање за времен отпуст. Се разбира, ако имате бранител кој што ќе ви помага, правен застапник, тој ќе може да ве посоветува, или таа ќе може да ве посоветува околу ова. Сепак, сакам јасно да посочам дека фактот што вие се уште немате бранител кој што е назначен за вас, не е пречка доколку вие сакате да го остварите вашето право согласно членот 65, а тоа е право да барате времен или условен отпуст. И морам да кажам јасно дека правото да барате условен отпуст не значи автоматски дека кога тоа право ќе биде остварено, дека мора да биде да го уважи тоа барање судскиот совет. Ние сме се уште во раната фаза на таа постапка и можне ретко ваквите барања се одобруваат во ваква рана фаза, меѓутоа имате право да поднесете вакво барање и доколку назначувањето на бранител трае долго и доколку вие сакате да поднесете вакво барање, сигурен сум дека ќе ја добиете сета помош која што ќе вие биде потребна, било од канцеларијата на секретарот, од секретаријатот, било од командантот на единицата за притвор и ќе можете да формулирате вакво барање самите писмено на кој начин вие сметате дека е соодветно.
Треба да ве подсетам на вашето на вашата одговорност и согласно членот 60 правилото 66А1 од правилникот, имено дека имате 30 дена од почетното појавување на обвинетиот да ставите на располагање на бранителот на јазикот кој што обвинетиот го разбира сетиот придружен материјал што го поддржува обвинението, секако дека има одредени предупредувања, бидејќи се уште немаме одбранител, немаме изјава дека тој самиот сака да го прави тоа. Исто така на почетното појавување се уште не е завршено и нема да заврши денес, но сигурен сум дека не треба да ви објаснувам, да ви ги објаснувам, ви го објаснувам ова вам. Ве молам дали имате нешто да кажете во ова. Благодарам. Ние го почитуваме тоа, ние секако знаеме, ги знаеме нашите обврски, не предвидуваме никакви проблеми, не очекуваме никакви проблеми, секако, како и во секој случај, очекуваме да бараме заштитни мерки пред откривањето и мислам дека тоа е оно што е стандардна практика. Единствената можна одложување што може да вклучи дека одредени материјали се уште се прашање, но ние очекуваме да ги исполниме нашите обврски. Ви благодарам. И господине Тарчуловски, ќе се обидам да ви објаснам, да ви го објаснам ова, но ако имате помош од застапник, ќе биде полесно. Имаме посебно правило кое што се однесува на прелиминарното искажување, тоа е правило 72А. Ова правило поставува или утврдува од временско ограничување од 30 дена вие да поднесете било какви представки, почетни представки, откако сте ги добиле сите придружни материјали согласно член што го спомен, што му го ставив на внимание на господинот Скот. Се надевам дека вие ќе имате во скоро време ќе имате назначен бранител и дека вие потоа ќе можете да разговарате со него. Ако тоа е случај, на поднесуваме било какви некои предходни прелиминарни представки. Ако имате проблеми со ова подоцна, особено ако постојат проблеми во назначувањето на бранител по ваш избор, и ако имате проблеми, можете да ја побарате помош од страна на секретаријатот, и со така можете да побарате помош и од предкривичниот судија што ќе се грижи за предкривичната фаза. Дали бев јасен? Добро, ви благодарам. Господине Скот, дали има уште нешто што обвинението би сакало да покрене? Како точките, точка 3, јас веќе споменавте, и некои други работи кои што произлегуваат кога ќе дојдеме на точките, но би го сметал тоа ако имате некаква порака, ако тој се искаже дека е винуван, но подоцна господинот судијата Айзер ќе биде назначен како предкривичен судија, но секако да продолжиме и со почетното појавување, значи него ќе му дадам таа задача. Тој ќе се справи со тоа. Дали има нешто друго што би сакале да покренете? Ви благодарам многу. Со оно што е јасно, ние очекуваме дека искажува изјаснувањето ќе биде одложено, ние го очекувавме тоа. Господине Тарчуловски, дали има нешто што би сакале вие да ја покренете во оваа фаза? Во овој момент? Не. Добро, но пред да завршиме, има една работа што би сакал да се осигурам дека ќе се случи. Вие пристигнавте овде во Хаг. Дали доброволно се предадовте? Вие бевте приведен. Од моментот на вашето приведување, од моментот на вашето, дали добро постапуваа со вас?
по вашето пристигнување тука во Хаг, кога бевте задржани во одделенијата за притвор, дали добро постапуваа со вас? Дали имате некакви посебни барања или приговори во врска со вашата состојба на притворување, што би можело да се однесува на здравствени прашања, ако имате проблем, за тоа ќе го разговараме тоа на приватна сесија. Мислам дека можете да седнете. Ова го завршува првата фаза на почетното појавување, што ќе продолжи кон крајот на 30-дневниот период и што ќе биде со кој што ќе председава друг судија. Ви благодарам на сите. Ве молам, станете сите.